Овче Поле ги започна подготовките за новата сезона во Третата македонска фудбалска лига Исток со нов тренер и неколку нови, но квалитетни искусни имиња, со што екипата од Свети Николе во новата сезона дефинитивно влегува со една цел: атак на првото место кое води кон баражот за можен пласман во Втора лига. Клубот го промовираше новиот тренер. Се работи за Јорданчо Трендафилов, кој е досегашен капитен на клубот од Свети Николе, додека пак доскорашниот прв тренер Тони Серафимов останува да работи во стручен штаб во сениорската екипа, а ќе работи како тренер во младинските категории. Клубот од Свети Николе промовираше неколку нови квалитетни засилувања. Тоше Манов доаѓа од второлигашот Осогово од Кочани го засилува нападот. Во средината од теренот Овче Поле се засилува со Стојанче Костадиновски од екипата на Вардарски, кој минатата сезона испадна од Втората лига. Потоа со Саше Соколов во одбраната, а кој доаѓа од Карбинци. Нов голман ќе биде Андреј Арсовски од Штипска Брегалница, додека пак во пакет од Делчевска Брегалница доаѓа Дини Андоновски и Емил Рунчевски, а ја засилува дефанзивната линија на тимот, односно првата зона. Од футсал клубот Овче Поле доаѓаат Ѓорги Султанов, кој го засилува нападот, и Никола Стојкови, кој ја засилува одбраната. Новата сезона во Трета лига Исток треба да започне на 7 септември. Истата, за разлика од ланската сезона, ќе понуди многу голема и неизвесна борба за првото место кое води кон баражот за можен пласман во Втора лига. Екипата на Овче Поле во сезона 2021-2022 беше шампион во Трета лига Исток. Потоа во јуни 2022 година играше и бараж за влез во Втората лига, но беше декласиран од Арсими, а клубот од Чегрне бележи само големи успеси и сега дел од Првата македонска фудбалска лига како дебитант, кој испиша голема клубска историја.